Вечерва на помоќ завршува кампањата за градоначалник на Ново Село. За функцијата претендираат двајца кандидати, Никола Андонов од СДСМ и Николче Стоилков од ВМРО-ДПМНЕ, исто како и во првиот изборен круг пред речиси две недели. Како што информира од Општинската изборна комисија од Ново Село, право на глас во недела во оваа општина имаат 11.365 граѓани, кои ќе се изјаснуваат на 20 избирачки места. Утре ќе гласаат болните и изнемоштени, како што информира, се пријавиле околу 200 лица. На првиот изборен круг, ниту Андонов, ниту Стоилков не успеа да го добијат потребниот цензус за да бидат градоначалник. Пресудија неважечките дури 103 ливчиња. Инаку тогаш кандидатот Стоилков доби 2753 гласа, 60 повеќе од Андонов кој имаше 2693. Пред две недели во оваа општина своето право на глас на избирачките места го искористиле 5549 граѓани, што претставува околу 49% од запишаните избирачи. Во вториот изборен круг нема цензус. Градоначалник ќе биде оној кандидат што ќе освои повеќе гласови од излезените граѓани со право на глас од единствениот избирачки список. Ова значи дека пред празникот на Ново Село, Ѓурѓовден, општината ќе добие нов градоначалник која со неа ќе раководи до 2021 година.